Благодарам. Денеска на моје задоволство сум во посета на пунктот за вакцинација овде во нашата Струмица. Од она што можам да го видам и она што го слушам од надлежниците дека заинтересираноста е голема, што е добро. Самиот факт дека за три дена се имаат вакцинирано над 1600 наши сограѓани, упатува на фактот дека самиот процес на имунизација и самата организација овде во оваа сала се одвива непречено, секако и одлично. На моје задоволство денешниот ден го користам да ги поддржам и да се вклучам во акцијата на Сдруженијето на граѓани Сите заедно можеме, да им помогнеме на било каков начин на граѓаните кои чекаат ред, да им помогнеме со подавање на вода, на оние стари и изнемоштени граѓани секако да им помогнат овие волонтери кои што ќе останат на овој пункт се додека трае процесот на имунизација. Оваа прилика би сакал да ја искористам, да упатам апел на граѓаните од мојата Струмица, но и на граѓаните од целата наша татковина, да се пријават за вакцини, потребните дози, за да се одржи таквата динамика на вакцинација, ги има во државата, затоа што навистина единственото оружје кое што може да ја смени сликата за оваа пандемија, не само кај нас и во светот, е преку масовна вакцинација и имунизација. Ви благодарам.